Младата штипенка Андреа Нисева продолжува да го привлекува вниманието на европската боречка сцена, откако освои сребрен медал на Европското првенство за борачи до 17 години кое се одржа во Самоков, Бугарија. Нисева настапи во категорија до 61 килограм и имаше одлични настапи на шампионатот, каде низ пет тешки борби стигна до големото финале. На патот до европското сребро таа се бореше против натпреварувачки од Македонија, Белорусија, Грузија и Финска. Во финалето беше поразена од натпреварувачка од Турција. Особено драматичен бил дуелот против натпреварувачката од Белорусија, каде Нисева успеела да слави во самиот финиш и да обезбеди продолжување на успешниот настап на Европското првенство. Оваа недела настапував на Европското првенство во Самоков во Бугарија, на кое настапував на 61 килограм. Имав пет борби, првата ми беше со натпреварувачка од Македонија, потоа со натпреварувачка од Белорусија, од Грузија, полуфиналната ми беше со натпреварувачка од Финска и финалната борба ми беше со натпреварувачка од Турција. За мене, искрено, ова е огромно искуство. Конкуренцијата беше огромна. Најтешка борба ми беше борбата со натпреварувачката од Белорусија, во која успеав да победам во последните неколку секунди. И тоа ми овозможи да одам понапред и да го освојам овој медал. Натака се очекува да настапувам на светското првенство кое ќе се одржи во Азербајџан и потоа следува Балканското првенство. Ни претстојат припреми и се надеваме на доброто. Нисева е голем талент и член на боречкиот клуб Олимпија од Штип, каде со години работи и напредува, потврдувајќи дека станува збор за една од најталентираните млади борачки во регионот.